Светската здравствена организација вчера прогласи пандемија во светски рамки поради брзото ширење на коронавирусот COVID-19. Како последица на оваа појава, но и со цел да се превенира дополнително ширење на вирусот, Министерството за здравство на Република Северна Македонија на дневна основа соопштува забрани и мерки во однос на одржувањето јавни собири и за начинот на работење на одредени сектори. Поаѓајќи од важноста граѓаните да имаат точни и навремени информации, особено во услови кога од тоа зависи и општото здравје, укажуваме на потребата новинарите и медиумските работници кои се вработени и имаат работен ангажман во медиуми да имаат и одредена заштита и услови со цел да се избегне ризикот од нивна потенцијална зараза. Од исклучителна важност е новинарите и медиумските работници безбедно да ја вршат својата работа, земајќи предвид дека поради природата на новинарската професија, дел од нив директно се изложени на контакт со луѓе на отворен и затворен простор. Пред почитување на насоките на кои што упатуваат нашите две организации, Здружението на новинари и Советот за етика во медиумите, ќе помогнете да ги заштитите новинарите, а со тоа и да обезбедите предуслови за објективно информирање на граѓаните во услови на здравствена криза. На крај сакаме да укажеме дека во наредните денови ЗНМ ќе објават упатства за безбедно и етичко постапување од страна на новинарите и медиумските работници во согласност со меѓународните стандарди и насоки. Се надеваме дека ќе наидеме на позитивен одговор на препораките и насоките кои ги упативме, се вели во соопштението доставено од Здружението на новинари на Македонија.